На Facebook статус и со сообщение до јавноста, штипскиот лидер на ВМРО ДПМН Иван Јорданов денес се огласи во врска со актуелните случувања во државата. На место правда и слобода донесоа рекет, тортура и омоловожување. Голем број локални функционери и високи партиски представници од власта беа учесници во така наречената шарена револуција. Истите тие говореа дека ќе ја вратат правдата и ќе стават крај на криминалот во земјата, при тоа воздигнувајќи го специјалното јавно обвинителство до ниво на совршенство. Денес, состојбата е сосема поинаква. СЈО, наместо орган кој треба да носи правда, се претвори во главен орган за неправда. Овој орган е упориште на висока корупција, рекет и алатка за пресметување со политичките неистомисленици. Меѓутоа, еден друг момент е доста значаен во целата оваа ситуација. Истите ониа, локални лидери и високи партиски функционери на Социјалдемократскиот сојуз, кои порано гласно зборуваа за САЈО, денес мудро молчат, а прашањето е зошто? Зошто не излезат и јавно не го осудат криминалот кој се случува во овој орган? Зошто не излезат од удобните фотели и повторно да ги фарбаат институциите и улиците? Господа од власта, престанете да ја навредувате колективната интелигенција на овој народ и не заборавајте, се ближи денот кога ќе бидете казнети за оваа неправда. На ова од Социјалдемократскиот сојуз одговорија со сообштение во кое меѓу другото стои. Криминални октоподи и заштита на криминалот на фамилијата се единствена одлика константа на криминалното владење на ВМРО ДПМН. Фрустрираниот Јордановке можеше да си дозволи да му биде полна устата со правда, само доколку го осудеше се она што го правеше вработ на неговата ВМРО ДПМН. Може би ке можеше Јорданов да ги погледне грејаните во очи само доколку јавно побараше расчистување на криминалот на режимот и доколку повикаше одговорност на неговите од ВМРО ДПМН за кој има бројни судски постапки. Правда, почитување на законите и владење на правото се одлика на оваа влада предводена од СДСМ и секако правда ке има. Актуелниот случај покренат од обвинителството е доказ дека постои заштитен механизам на релација граѓани обвинителство МВР, кој го штити обштеството и кој може да се справи со евентуални случаи на корупција. Државата изгради институции и создаде систем кои што се борат против корупцијата и криминалот. Сите се еднакви пред законите.